Психолошка помош во текот, но и по разводот е неопходна за сите застегнати страни во процесот, вклучувајќи ги и децата, порачуваат психолозите. Разводот на двајца партнери често се смета за неочекувана вонредна развојна криза и иако легалниот развод завршува за одредено време, психолошкиот процес може да трае и повеќе години. Затоа за време на процесот на соочување со развод, на многумина им е потребна помош и практична и емоционална, како и правна. Психотерапијата овозможува подобро да ги спречиме дисфункционалните елементи кои може да се појават во текот на процесот на развод и намалување на симптомите на депресија и анксиозност, посочува Сања Јовановска, лиценциран психолог. По разводот е важна психотерапијата, бидејќи поединците се соочуваат со одредени ограничувања, со одредена заглавеност во фазите на тагување, кои што мора да се минат за да поединецот функционира без симптом на некој начин. Психотерапијата дава шанса за личен раст и развој, за трансформација, за поглед на животот на поразличен начин. И сега медијацијата и советувањето се друг тип на работа со луѓе. Советувањето се добива и во Центарот за социјална работа, каде што нели секој развод кој што се случува во семејството има малолетни деца, минува низ Центарот за социјална работа, но тука се добива советување. Психотерапијата е од друга страна пак процес што истражува многу подлабоко, оди многу подлабоко кај индивидуата, ги афектира сите нејзини чувства и претходно, но и сега во моментот. Така да во психотерапијата од друга страна пак овозможува безбеден простор каде што може личноста да ги изрази сите своји негативни емоции кои што ги чувствува, да ги именува, да ги изрази, да научи да ги менаџира, да живее со нив. Поради тоа психотерапијата е многу важен дел и многу важен процес при развод на брак и постразводен период и при редефинирање на улоги, при ставање граници, кое семејство е кое, како ние ќе се однесуваме сега, на партнерите да им овозможи да прекинат со својата партнерска релација и да ја продолжат со својата родителска релација. Така да има тука многу што да направи психотерапијата за целото семејство и за секој индивидуа посебно, особено психотерапијата од правецот на семејна и системска, која што јас ја применувам и која што се базира на релациите во системот, а системот е и самото семејство. Психолозите потенцираат дека никој во семејството не останува имун на разводот. Бројни се последиците и ефектите во сите сфери и кај децата, не само кај возрастните. Доколку се дозволи разводот и постразводниот период да остане дисфункционален и неадаптиран, предизвикува хаос, особено врз психолошката состојба на децата. Некои деца остануваат поимуни и полесно излегуваат од ваквата криза, но кај некои разводот на родителите предизвикува последици, како што се емоционални проблеми, пониска самодоверба и самопочит, копнеш од фрлање чувство на вина за проблемите на нивните родители. Заради сите овие причини психолозите препорачуваат психотерапија, односно процес кој му овозможува на поединецот да ги препознае неуспешните модели на справување со тешкотиите во животот.